Граѓаните кај народниот правобранител најмногу се жалеле за правосудството, потрошувачките права и за проблеми на работното место. Минатата година омбудсманот постапувал по речиси 3000 представки, меѓу кои лани за прв пат кај нив имало и 9 пријави за семено насилство. Констатирале слабости и кај полицијата и кај социјалните служби. Селјами најави дека годинава поголем акцент ќе стават на случаите за семено и родово базирано насилство, зашто оваа појава станува се позачестена во Македонија и неретко завршува и со фемицид. Постапувајќи по сопствена иницијатива за случајот на семено насилство кое заврши со фемицид, каде двете деца беа директно засегнати, од кои едното дури беше сведок на убиството на мајката, утврдивме дека Центарот за социјална работа немал сознание за состојбата на ова семејство и не знаел за проблемите. Додека Министерството за внатрешни работи излезе со објаснување дека жртвата не сакала кривична постапка, туку само предупредување за сторителот. Сепак, сведошењата од блиските роднини и пријатели беа во спротивна насока, дека претhodно имало обиди за пријавување на насилството, но им било побарано жртвата лично да поднесе формална пријава. Најголемо зголемување на бројот на представки народниот правобранител бележи за загадување на животната средина, поврзани со случајот во Трубарево, каде неколку дена гореше опасен отпад. Откако побарале одговори од сите надлежни институции, заклучиле дека меѓу себе си ја префрлале одговорноста за преземање действија и мерки. Загрижува и тоа што во земјата се издадени само 2 дозволи за вршење дејност депонирање отпад. При тоа нема издадено дозволи за депонии за опасен отпад, ниту за интерен отпад, а од двете депонии кои поседуваат интегрирани еколошки дозволи воопшто нема доставено писмени известувања за негативните влијанија за животната средина. Граѓаните кај народниот правобранител се жалели за проблеми со градежната мафија, здравството, но и за превисоки сметки за струја. Александар Динев, Сител телевизија.